Господине Гелев, се подготвуваат законски измени на Законот за банки со кој практично управата за јавни приходи ќе има целосен увид врз сметките, депозитите на граѓаните. Колку правно е издржано ова решение и се загрозуваат ли правата на граѓаните? Таквите овластувања за управата за јавни приходи, за царинската управа постојат веќе во постојните закони за постапката пред управата за јавни приходи и царинската управа. Значи, измените што сега се воведуваат не се ништо ново кај нас. Значи, тие такви овластувања имаат под многу поодамна. Основниот проблем е што, значи, во сите демократски држави на Европа, управите за јавни приходи и царинската управа ги имаат истите овластувања како било која полиција, односно било кое обвинителство. И се однесуваат согласно, значи, нивните прописи за кривична постапка и за прекршоци. Проблемот кај нас е што законот за прекршоци е се уште тотално комунистички, а кривичниот законник на земјата не е прилагоден на пазарно однесување. Значи, луѓето што го менуваат кривичниот законник веќе со децении, попрву таа промена гледаат тезга за менување законот, колку реално средување на работите. Иначе целата таа економска сфера од царина, даноци и т.н. се уште действува по принципиве кои важели у комунизам. Значи, у земја последниве 5-6 години е преоптоварена од тематика наречена овластување на јавно обвинителство, овластување на полиција, прислушкување и т.н. Значи, истава таа проблематика ја имате и овде, со тоа што кај нас таа тема никој не ја отворил. Што практично значи? Колку е правно издржано, загрозени ли се правата на граѓаните? Секако дека се загрозени. Значи, начинот на кој тие институции се однесуваат у однос на граѓаните почиваат на принципи кои што се воспоставени од поранешната служба за општествено книговодство. Службата за општествено книговодство е преземена институција која е креирана од страна на Хитлер, кој првпат ја измислил у време на окупација на Франција. Значи, таа институција е преземена од сите бивши комунистички држави после Втората светска војна и незините принципи како такви се уште обстојуваат кај нас. Значи, истава галама што можела да се дигне за работење на обвинителство, полиција и т.н. можела да се дигне и за ова. Меѓутоа, кај нас тоа никој не го направи. Загрозени ли се правата на граѓаните во смисла на закон за заштита на лични податоци? Секако да, значи, од тоа што го видов што е дадено како предлог за банкиве, значи, повторно е, како да кажам, погрешно препишани западни закони. Значи, во конкретниот случај се работи за податоци кои се добиени во ситуација на ревизија на банката од страна на незините надзорни органи, да речеме Народна банка и т.н. Меѓутоа, во законов тоа се толкува на сосема поинаков начин. Значи, правата на граѓаните секако се загрозени, меѓутоа, пак кажем, тоа не е последица на оваа измена на законот, затоа што тие овластувања постојат кај нас со децении. Значи, постојат од 45-та година наоваму. Што ако помине вакво законско решение, како ќе ги заштитиме правата на граѓаните? Исто како и до сега. Што би значила примената на овој закон конкретно во пракса? Исто што и до сега. Добиваме практично нова институција која ќе може да врши присилна наплата, тоа е царината. Веќе имаме неколку такви институции. Колку е тоа правно издржано? Пак ви кажем, значи, луѓето што имаат комунистичка логика имаат друга логика, не правна. Кај нас таа логика се уште важи во целата оваа сфера. Како да се смени таа логика, односно како може ова противзаконско, како што викате, решение, доколку се донесе, да не го доживее светлото на денот? Во врска со тоа, значи, треба да се промена целосно законот за прекршоци. Треба да се погледа законот за кривичната постапка, и сите можни закони со кои се регулираат царина и управата за јавни приходи. Значи, тие и ден денеска функционираат по истиот систем по кој функционирале од 45-та до сега. Значи, тие се надвор од нормалното поимање на правна држава. Доколку би се донесол ваков закон, има ли
простор за некаква кривична одговорност до носителите или некој случај? За кој? За управата за... Значи, во сите нормални европски држави, управата за јавни приходи не сме да собира такви податоци, ако, значи, не покрене некоја постапка. Даночна постапка, не знам, царината, царинска постапка, итн. И тие постапки имаат своји правила. Пак ќе ви кажам, овластувањата на полицијата, која води своји постапки, или овластувањата на обвинителството, која води своји постапки, значи, овластувањата и на едните и на другите се тотално исти. Меѓутоа, галамата што е дигната за едните е непропорционална во однос на галамата што се дига за другиве. Што значи дека се што било потребно као реформа на правосудниот систем е потребно као реформа во овој систем. Меѓутоа, за овој систем кај нас никој не зборува. Париве се кај нас побитни од животиве на луѓе, од лежење затворите. Бидејќи законот е на ЕНЕР и предлози се добре дојдени. Ке доставите ли предлог до ЕНЕР дека овој закон кој што се планира да се донесе не е законски? Значи, станува збор за целосно реформирање на огромна област. Фактот што на ЕНЕР се објавени 2 реченици, мислам, ништо не менува. Тоа е повеќе, како да ти кажам, као пуфка да се замајава јавноста со нешто, отколку реформите на прибе, мислам.